Апел до сите, еднаш годишно направете еден скрининг, значи, било каде. А отворени сме и ние, значи, за ваше општо добро. Друго, секое око е приказна за себе. Значи, левово и десново око не мора да бидат идентични. Диоптријава не е идентична. Така да, она земање од аптека или земање од пазар, многу ретко се случува двете очи да бидат со иста диоптрија. Кога веќе имаме луѓе кои што носат очила, така да, само се измачуваат. Така. И прават поголема штета на очите. Прават поголема штета, така да, еден правилен преглед, ќе се одреди рефракција, ќе се одреди која диоптрија треба да ја носи, пациентот си кажува, сакам да носам очила, сакам да носам контактни леќи, не сакам да носам контактни леќи, сакаме младиве, сакам рефрактивна, значи, се пријавува на ласик преглед, тоа е еден преглед кој што е многу детален, може да трае и подолго од саат, саат и пол, се прави детално исследување, значи се прави пентакам, се анализира предниот дел на около, се прави анализа на задниот дел, се пристапува на ласерска корекција на диоптријава и го решава проблемов со леќи и со наочари еднаш за секогаш. Така да, општ апел, преглед, па од прегледот се понатаму. Одлуката. Секој со својот избор, да. Така е.